Значи в понеделник имаме премиера в 19 часа в Домът на Арама. Подготовките се прекрай и ако веки еднъж кажа, дека сме малце в хаотична состояние, затоа шо некои от учениците се пръв път на сцена и тоа трема, ентузиазъм, знаете как ходат тие работи. Така да се надавам дека ќе бидеме подготвени. Идејата од каде тръгна? Па ние веќе 3 години работиме, ова ни е втора представа. А минатата година се представивме со Диспанзеро, исто така, нели, текст на Митко Маджунков, адаптација на Пад за Лихнидос. Така да сега за сега сме во многу добар род кон нагоре, нели, да направиме уште повеќе представи, се надевам. Имаат многу голем талент за тоа што прво мене ме слушаат што им кажувам, тоа најбитно. И тоа што го прават на сцена, сакаат да го прават. Така да нема ескивирања, нема ова можам, ова не можам, мора све да се направи, за да може да излези проектот како што треба.